Тука сум денес во Белград. Прво да ја посетам болницата ВМА, каде што се сместени голем број пациенти, каде што врвниот медицински персонал во Србија прави сѐ што е можно да ги спаси нивните животи, но исто така и да изразам огромна благодарност. Уште утрото на таа трагична несреќа, премиерот Вучевиќ беше еден од првите лидери кој што се слушна со нашиот премиер Мицкоски. Министерот Марко Џуриќ беше еден од првите министри кој што ми се јави на мене, не само да изразат сочувство и емпатија, туку и да понудат поддршка и помош. И таа поддршка и помош се покажа во помалку од 10 часа од настанувањето на трагедијата. Затоа што првите пациенти кои излегоа надвор од нашата држава отидоа за Солун, Софија и Белград и потоа Ниш. Посакувам никогаш да нема потреба и се молам на Бог секој ден никогаш да нема потреба да ја возвратиме таа солидарност, кој што вашата држава, вашите лекари и вашиот народ гледам секојдневно како ги покажува.